Тоа што е евидентно не само во бизнес секторот, особено во граѓанскиот сектор во Македонија, е некоја си стихиност која што постои, односно не постои сериозен пристап во самото поставување на основите врз кои што после натаму ќе се гради било какво комуницирање или начин на обраќање кон целните публики. Тоа е маркетинг концепт или употребата на маркетингот и како е потребна за граѓанскиот сектор, за цивилниот сектор, особено затоа што има свои специфики. Маркетингот, јас велам секогаш, е најеластичниот закон кој што постои. Тој може апсолутно да го прилагодите согласно типот и видот на вашата дејност, функционирање, делување, поле и така натаму. Меѓутоа не треба да ги нарушите правилностите, значи или функционалноста на тој закон како таков. Оно што е битна работа кога станува збор за граѓанските организации, воопшто за целиот граѓански сектор во Македонија, оно е искуство што го имам наназад. Прво, мене најчудно ми беше едно истражување што работеше ОПСЕ за задоволството на животот на граѓаните во Република Македонија, кој што вели дека околу 80% од граѓаните во Македонија не се задоволни од својот живот. Меѓутоа, тие 80%, 69% смета дека некој друг треба тоа да им го направи животот да им биде подобар. Така да сваќам отприлика каква е желбата, потребата за граѓанска вклученост, организираност, делување и борба, или за некоја си демократска промена во било која смисла, апсолутно, кога говориме како такви. Затоа јас би рекол, кога станува збор за маркетингот и примената во граѓанскиот сектор, дека тој е повеќе степен. Јас го гледам на три нивоа генерално. Прво е така наречениот внатрешен маркетинг, да го кажем. Тој внатрешен маркетинг подразбира прво да се постави каузата или тоа што е специфично за самата граѓанска организација на делување. Во денес живееме во современо време каде што постојат субститути, море, океан на субститути, значи дека многу постојат слични граѓански организации кои што делуваат во иста област, се однесуваат на иста целна публика, работат со исти луѓе, меѓутоа мора нешто да има што е тоа посебно различно во однос на сите тие. Тој момент на различитост или differentiation во однос на останатите, тој момент на вредноста која што поранично веќе ја кажете кон целната публика е што вас прво ќе ве одвои во тоа море на различни или слични како вас во таа приказна, значи на граѓанско делување и општество. Битната филозофија е да луѓето кои што ви работат во вашата граѓанска организација да веруваат во таа кауза за кој што работите вие се залагате, да они апсолутно ја поддржуваат, меѓутоа не да интерпретираат на собствен начин. Таа се интерпретира на еден единствен начин, онака како што е пишана и на која што се залага целата граѓанска организација, апсолутно. И она што е многу битна работа е дека сите по линија, значи апсолутно зависи со типот на хиерархијата и поставеността на граѓанската организација или здружението, дали тоа има директор, председател, одбор и така натаму, се до оние обичните волонтери треба да зборуваат со истиот јазик, со истиот стил. Тоа ќе зборува за една корпоративна култура внатрешна на самата граѓанска организација, која што потоа пак сите тие луѓе кои што работат внатре ќе бидат неплатени адвокати на граѓанската организација. Ќе го користат тоа на средство word of mouth, каде што вие со пренесувањето на вибрациите, потребите, желбата, каузата на граѓанската организација, ќе ширите таа мантра во околината, околу вас и ќе делувате на луѓето на кои што треба да делувате. Значи, затоа велам, тоа внатре организацијско маркетинг позиционирање, мотивирањето на целите на, на организацијата, каузата на организацијата, како ќе делувате, кој е тонот и гласот кој што веќе се обраќате надвор од организацијата, дека истите зборови треба да се слушаат од устата на сите буквално членови на организацијата, говори за едно убаво внатрешно организирање маркетиншко како такво. Е, ваквото маркетиншко организирање внатрешно пак доведе до многу можности за вие убаво се позиционирате во однос на надворешниот свет. Значи да направите добра сегментација, на што го спомна и Лила и Моника, кои се, значи, целните публики на кои што вие ќе се обраќате, што е потребата, сакате да најдете постојани донатори, значи, кога работите фандрейзинг, како тоа ќе дојдете до нив, кои се средствата на начинот на комуникација кој што вие ќе го потребувате, е многу битна категорија, значи, како такви. Оно што е важна работа е дека све треба да базирате врз основа на истражување. Немате да базирате на личните чувства или како денеска е времето се вали, дали е случаво или барнежливо. Разбирате, значи мора да имате основа солидна врз која што ги донесувате тие одлуки, вашиот производ е вашата кауза. Или зашто вие се стремите и на која целна група вие сакате да им помогнете како такви. И таа кауза постојано мора да гледате во малце по-широка смисла, да ги антиципирате малце трендовите во тоа што вие го работите. Да не видат тие краткорочни, потрудете се да видат барем некакви си средноручни приказни, затоа што за долгорочно е многу сериозно да гледаме, тука треба многу стратегија и многу работа.
Јас секогаш велам, потрудете се во работењето во маркетинчко позиционирање на вашата, значи граѓанска организација, да искористите волонтери кои што доаѓаат од професијата. Значи, луѓе кои што се волни своето знаење и умење да го споделат со вашите граѓански организации, или пак вие да се селектирате млади кадри од високообразовните институции кои што профилираат кадри од овој тип. Значи, имате мноштво на луѓе кои што може да ги искористите. Та, знам дека е многу тешко, дека честопати кај нас во граѓански организации, па дури во бизнис секторот, се е one man show. Еден знае све, еден може све. Не може. Апсолутно не може. Значи, ако некој е добар, може би во воспоставување на директни контакти со целните публики, не значи дека е добар стратег, дека знае да напише добра стратегија. Сите си имаме ние нели свои да позитивни страни кои што можеме да ги искористиме, меѓутоа заеднички можеме многу помешно да делуваме како такви. И она што е битна работа ми се чини во граѓанскиот сектор во Македонија, кога на прв поглед ќе ми текне визуелен идентитет на било која од граѓанските организации, јас не можам да се сетам толку лесно и едноставно. Честни исклучоците на постоење на некој што постојат многу низ дол, значи години, декади. Како такви, веднаш во перцепцијата можам да се сетам како ми изгледа логотипот, како ми изгледа начинот на комуникација, каква е униформаста или начинот на кој што не се исперцепирани во јавноста. Се во економијата, вклучувајќи оваа приказна, зашто и ова е делов на некаков си бизнес делување без нели остварување на профит, туку се бориме за социјална кауза и подобрување на условите за живот и некакви демократски промени како такви, мора да постои да има свој бренд идентитет, персоналитет по кој што луѓето ќе го препознаваат. Джаба е да велите дека вие ќе се борите за подобро утре, ако тоа подобро утре нема резултати. Едноставно мора да се поставите цели кои што ќе бидат мерливи, квантифицирано определени, временски дефинирани и да ги мерите тие резултати. Дефинитивно, во однос на комуникацијата со целните јавности, особено за граѓанскиот сектор, океан, не море, океан на можности нудат социјалните платформи. Меѓутоа, дали и како ќе ги користите, тоа зависи од вас. Во делот на работење на комуникацијската стратегија и како е важно селектирањето на каналите преку кои што вие ќе ги пратите информациите. Јас секогаш велам дека треба да користите интегриран комуникацијски пристап. Тоа значи дека треба да секоја целна публика да селектирате различен сет на комуникацијски канали преку кои што ќе ги пренесувате вие пораките. Апсолутно, ако имате вие целна публика која што не користи социјални медиуми, значи дека не може социјалните медиуми да бидат носечки во пласирање на пораката како таква. И она што е битна работа, социјалните медиуми треба да ги користите континуирано.